полабави мерки и постепено отворање на кафичите и рестораните најави владата за по првомајските празници. Со враќање на стопанството во живот, економијата полесно ќе закрепнува, сметаат познавачите на проблематиката. Економскиот професор Бурче Треновски во телефонски разговор за Канал 5 сепак вели дека надлежните мора да се внимателни, кои сектори во стопанството први ќе ги отворат и какви протоколи за работа ќе им бидат наметнати. Ако Германија се остави на јавеното отварање, како што зборуваат на нивните капацитети, ние сме силно поврзани пред се со германската економија, во тој случај може релативно бргу, мала и отворена економија како нашата да ги ревитализира и да ги поврати своите капацитети, се разбира со конкретни мерки кои треба да се преземат и треба да се насочат пред се кон извозните компании и силни економски мерки, пакети и дополнителни стимули со цел да се задржат работните места и да се помогне пред се на малите и средните предпријатија кои ќе бараат дополнителна помош. Економските мерки, иако малку задоцнети, сепак се во насока со мерките кои ги носат и другите држави, смета Треновски. Но според него, потребно е дополнително олабавување на критериумите. Треба да бидеме особено внимателни дали го имаме здравствено вирусот под контрол, иако го имаме кои сектори ви ги ревитализирали и ви ги пуштили. Тука треба да ги градираме и треба да направиме точни протоколи, точно како да кажеме политики на работа во секој од овие сектори со цел да се заштитат вработените кои ќе се рестартираат и ќе тргнат на работа. Имајќи предвид дека веќе најавува еве премиерот дека би можело после мај да имаме некој олабавување, се разбира со силна кампања, се уште социјалната дистанција да се одржува. Стопанството е во минус. СДСМ задоцни со економските мерки, обвинуваат од ВМРО ДПМН. Додека сите во регионот одвојуваат и до 40 пати повеќе од Македонија за бизнисот и граѓаните, владата на СДСМ ја накачува акцизата за горивата, наместо да дава, СДСМ зема од граѓаните, стои во партиското соопштение. Корона кризата ќе предизвика економски пад, закрепнување може да очекуваме во текот на следната година, вели во интервју за Неделен весник гувернерката на Народната банка Анита Ангеловска Бежовска. Според неа, не треба да се очекува ниту пораст на инфлацијата.